Денеска е вторник, 9 мај 2023 година, 129-тиот ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 236 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 5 часот и 20 минути, а ќе зајде во 19 часот и 41 минута. Денов трае 14 часа и 20 минути. Месечината, која е во фаза на полна месечина, нема да изгреа ова ден на ноќе, а ќе зајде во 7 часот и 48 минути.